Процедурата за донесување на нов генерален урбанистички план на градот Кочани веќе е започната. Членовите на Советот на општината на последната 31-ва седница расправаа по документите за донесување на генерален урбанистички план за периодот 2013-2023 година. Овој процес ние го почнавме 2013 година, овој процес трае година и пол, скоро две години. Овој процес треба да заврши, наредните фази на него се расправа и за тоа токму се и обраќам од овде кон сите вас, вие како советници треба да се вклучите во расправата која што ќе биде организирана на 12 мај. Оваа расправа ќе се одвива во што е можно поширок круг и на институции, и на стручни лица, и на сите заинтересирани граѓани. И ова мое обраќање е еден повик до сите оние кои што се заинтересирани да дојдат на оваа стручна расправа што ќе биде, за да можат да ги дадат своите предлози, како што имавме и денеска две конкретни прашања, два конкретни предлога. А после тоа, изведувачот на работите ќе, заедно со нашите стручни служби, ќе имаат кои ќе бидат прифатени, кои нема да бидат прифатени. Односно, за секој од предлозите ќе се даде образложение, за да можеме што поскоро ние да го усвоиме генералниот урбанистички план, бидејќи тоа е документ кој што е основа понатаму за целокупниот развој на општината Кочани, односно за изработка на детални урбанистички планови. Територијата на градот во иднина ќе биде поделена на 14 градски четврти. Површината на планскиот опфат во проширените граници ќе зафаќа близу 1042 хектари. Локалната самоуправа е носител на активностите за ГУП-от на Кочани. Закажува јавна расправа која ќе се одржи идниот вторник со почеток во 11 часот и 30 минути во салата на Советот на општината. Во расправата може да учествуваат граѓаните, органите на државната управа и другите правни лица кои ги вршат работите од областа на образованието, земјоделството, водостопанството, заштитата и спасувањето, противпожарната заштита, здравствената заштита, транспортот и врските и државните патишта. Повикот важи и за правните лица кои вршат комунални работи, односно стопанисување со комуналните инфраструктурни мрежи, како што се водовод, канализација, топловод, електрично напојување, фиксна телефонија и други дејности. Забелешките по нацрт планот треба да се достават во рок од 10 дена од одржувањето на јавната расправа. Графичкиот прилог на нацрт планот е изложен на огласната табла пред зградата на општина Кочани и на веб страницата на општината.